Дами и господа, този поздрав е специално направен за Хасан Касапа от Карлово, онај баро Анди Англија, за најдобрија в Карлово, за Хасан Касапа. Вали гърми на Хасан Касапа, все му върви. За најголемија Хасан Касапа, хајде брат ми Хасан, па бар да е Англија е месарница за. Јаша бе Хасан Касапа од Карлово. О, Хасан Касапа, мајстор на ножа. Всяка мајка такъв мъж не ражда, тој е вълк единак и Симан Будбари фамилија. Всичко е топ, всичко е прясно. Касап Хасан уставеним, етлер тазе номер един. Бычак е серишин устасы, Хасан Касап махале kralı. Tazet, herkes bilir en iyi. O Хасан Касапа, најголемија, онај баро Анди Англија. Хасан Касапа си е постигнал всичко. Има красива жена, зелихан къща, палади, најкрасивите деца. Суна и седат, сутрин рано отваря месото, винаги прясно. Клиентите чакат, знаят кој е мајстора. Вали гърми на Хасан Касапа, пак му върви. О, Хасан Касапа, бешунен со вакерел душман. Наше беравман, о, Хасан Касапа си машина, ода си легендата на Англија. Хасан Касапа, обаре думу како баре вилеско. Е, Хасан Касапа от Карлово. Вали гърми на Хасан Касапа, пак му върви. От Карлово до Англија го знаят. Обарвало, леле обаро, а кала съвречаве Англија. Ме фамилија наше беравена и казват, најдоброто месо е при него. Касап Хасан етлер тазе, който знае при него газе. Вали гърми на Хасан Касапа, пак му върви. Ода си легендата на Англија. Хасан Касапа е Хасан Касапа от Карлово.